Првата изложба во Македонија има во 1985 година во Давот Пашиниот таман во Скопје. Една година претходно доаѓа за прв пат во земјава, каде работел на проект поврзан со македонското ро. Светски познатиот уметник со македонско потекло, Майкл Клос од Канада во Охрид тогаш ја запознава и неговата животна сопатничка Менка. Речиси, секоја година доаѓаат во Охрид, за кого вели дека му е негова вечна инспирација. Охрид има многу голема историја и убаво место. Во изложба во Да Пашин Хамам почнува процес и сега јас имам околу 20 или појке изложби на тој ниво, стандард, Народна галерија од други држави, like Виетнам, Романија, Соломен острови и други места. Иако досега одржал повеќе од 140 самостојни изложби на сите континенти, секое доаѓање во земјава го користи да презентира дел од своето 4-децениско творештво. Една од најдрагите му е изложбата во Европскиот парламент во Страсбур во 1996 година, посветена на првиот македонски претседател Киро Глигоров. Сите делегации, мислам имаше 48 на тоа време, добија книга, prints, I don't want to say prints, печали, слики и на платно. Каде и додат велат ја носат идејата за Македонија, така било и на почетокот на 90-тите години, кога како дел од нивниот проект Вистината за Македонија испратиле стотици писма до повеќе влијателни личности и институции во светот, Американскиот сенат, Францускиот и Европскиот парламент. Прво почнавме рековме со Канадскиот парламент, да Мајк направи слики, мали минијатури и ги пуштивме на сите членови на парламентот во Канада со пропратно писмо. Сакавме да ги обавестиме дека сме тамо, постоиме како земја и сакаме да бидеме признаени со нашето име, со нашата култура, со сите тие работи кои што не карактеризираат. Потоа пуштивме доста такви минијатури во Обединетите нации, мислам на 2 пати пуштивме, потоа пуштивме во Америчкиот сенат, од каде што изненадно добивме еден телефонски повик, тогаш мислам Клинтон беше председател, па ни се заблагодарија за тоа и ни рекоа дека ќе го разгледуваат прашањето и ќе бидат запознаени сите члени. Преку изложбите имаат за цел да ја презентираат Македонија. И секаде каде што ќе одиме, то ни е секогаш така една цел, бидејќи многу луѓе не се запознати со, ако сме мали, ама ете имаме што да понудиме и во односи на во култура и мислам дека би било убаво на тој начин со изложбите да го постигнуваме. Сега целата лична архива поврзана со неговото сликарско творештво, од пишана документација до видеа, слайдови, каталози, е дел од Државниот архив во Охрид, каде се чува и истата секоја година се збогатува. Во постапка се за формирање и фондација Майкл и Менка Клос во Охрид. Идејата е сите негови дела да бидат изложени во галерија, а средствата кои ќе се собираат од продажбата на слики да бидат наменети за млади лица кои ќе сакаат да продолжат да се занимаваат со сликарство. Во делата на Клос преовладува абстрактноста, но прикажани се и ликови. Претежно е, например, да речеме се на прв поглед и кога ќе се анализира се претежно ликови, кои што не би биле, да речеме, се универзални, но на многу интересен начин се поврзува во боите, се поврзува во една абстракција на нашиот, има, да речеме, дел од фолклорот, се пренесува на иконите, на сите тие работи, но на еден модерен, абстрактен начин. Майкл Клос се занимава и со сценографија за филм, театар и телевизија. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.